Александар Стојковски придружуван од уште тројца други прилепчани. Александар Еленин, Филип Тумановски и Антонио Карамфиловски направија неверојатен потфат во планинското трчање во Македонија, искачувајќи се на 23 врвови на Баба планина, повисоки од 2000 метри надморска височина за само 19 часа, при тоа поминувајќи 85 километри. Целата дестинација сам ја истрчал Стојковски, чија што била и првичната идеја за овој проект, насловен како Баба 2К, додека другите трчале само делови од рутата. Подготовките траеле околу 3 недели, а дел од рутата се трчала и ноќе. Баба планина е навистина една од најтехничките планини во Македонија. Скоро сите врвови се камењари, камењарски врвови. И имаше периоди кај што стварно беше тешко. Имаше 2-3 пунктови, кај што направивме паузи по 10 на минути, 15 и тоа беше тоа. Храна, вода, логистика и тоа. Па мене најтешко ми беше, значи, може тој дел, па и да немав храна и вода на врвот Скрково кога се качував и назад на Муза. Овој потфат представувал вистинска револуција во планинското трчање во Македонија. Најголем предизвик мислам дека не беше физичката спремност и кондиција, туку беа залихите за вода. Последната окрепна станица до самиот финиш немавме чешми по патот и мораше паметно и практично се користат залихите кои ги носевме. Како логистика биле уште четворица прилепчани, кои на повеќе пунктови им давале вода и храна на оние кои трчале. Исто може и да треба 20 километри да истрчаш или да испланинариш до местото, до точката. После тоа треба да се дислоцираш на друга точка, што значи и ние на некој начин трчавме или планинаревме. Се надеваа дека проектот на Баба во иднина би можел да стане и традиционална трка. Јас поминав само еден дел од патеката, поминав околу 37 километри со 2000 метри искачени. Моја желба е да поминам целата патека. За во иднина имаат повеќе идеи за реализација, меѓу кои трчање на дестинацијата Прилеп Скопје преку Солунска глава,